Почитувани гледачи на телевизија ВИС и почитувани љубители на игрите на среќа на Државна лотарија, сакам да ве поздравам на овој прекрасен ден, каде што наш гостин на Република Македонија, на Скопје, е најголемиот човек на денешницата, папата. Навистина се чувствуваме сите некако возвишени. Во градот е гужва, можам да ви кажам, е, сигурно гледате и на телевизија што се случува. Навистина еден прекрасен човек и народот е некако весел, радосен, среќен. Но сепак ние да одиме на нашата работа. Следува извештајот за четвртото коло и најава на наредното пето коло на Лото. Извлечени броеви за четвртото коло на Лото се следниве: 4, 10, 21, 22, 23, 25 и 32. Седумка нема. За наредното коло џекпотот ќе изнесува над 29 милиони и 300 илјади денари. Шестки има само две. Едната е уплатена во Делчево, другата е во Тетово. Среќните добитници добиваат по 325.757 денари. Честитки. Едната од нив е уплатена на скратен систем. Честитки за добитникот кој доби една шестка, три петки и 13 четворки. Честитки уште еднаш. Петки има 117. Секој од нив ќе добие по 2014 денари. И четворки 2287, а секој од нив по 200 денари. За џокерот се извлечени следните броеви: 1, 5, 6, 2, 2, 5. Шестка нема во џокерот. За наредното коло џекпотот ќе изнесува 600.000 денари, гарантиран фонд е тоа. Петка нема. За наредното коло добивката на петка изнесува 180.000 денари, четворки има три, секој од нив по 10.584 денари, тројки 38 по 830 денари, со два погодоци 419 комбинации по 75 денари и со еден погодок 4073 добитници по 20 денари. За наредното пето коло, почитувани гледачи, што ќе се одржи во сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија, седумката изразена во евра изнесува 476.000 евра. Навистина, убедливо најголемата добивка во државата. Шестката на џокер 10.000 евра и петка на џокер 3.000 евра. Тоа е сѐ од Државна лотарија. Поздрав уште еднаш до сите гледачи на ТВ ВИС и до слушање.